Роден во Пиза на 15 февруари Анно Домини 1564. Татко Винченцо, композитор, и мајка Јулија Дела Аманати. 1585 година дипломира медицина на факултетот во Пиза, но науката на Ескулап никогаш не ја применил. 1589 година добива катедра по математика на факултетот во Пиза. 3 години подоцна добива катедра по математика во Падова, а во 1610 година преоѓа во Фиренца со титулата математичар на Фирентинскиот факултет и филозоф на големиот војвода од Тоскана Козима II Медичи. Член на најславната академија, Академија Деј Линче и во Рим, и член на Академијата Дела Круска во Падова. Личните податоци. Хедонист. Од во мрачните односи со Марина Гамба, за своји деца признава 3. И... Посебни карактеристики. Полуслеп. Податоци од интерес. Математичар и научник со кој денес никој не може да се мери. Поседува голем број откритија. Дали да ги прочитам? Пожелно е. Изохроност на малите нишала која се применува во медицината за мерење на пулсот на човекот. Откривање на законот за слободно паѓање со кој е докажал дека сите тела, лесни и тешки, паѓаат на земја со иста брзина. Хидростатичка вага што представува практичен надоместок на Архимедовата механика на течностите. Направа термоскоп што ја покажува промената на температурата. Водена пумпа што служи за наводување на земјиштето. Геометриски шестар со кој што се преместуваат најсложените математички операции. Ја усовршил холандската оптичка цевка во телескоп и микроскоп. Го утврдил законот за пливање на телата во вода, ги проучувал магнетите и приливот и одливот на морињата. Прајдете на откритијата од особен интерес за светата конгрегација. Да, ваша светост. Со телескоп ги открил 4 Јупитерови сателити. Според нив, составил таблици со кои мореплловците ја одредуваат географската должина на морето, го проучувал Сатурн. Ја проучувал Венера, го проучувал Сонцето, тврди дека сончевите дамки не се звезди или други цврсти тела, туку промени во фотосферата на Сонцето. Санта Деј Домини! Го проучувал и прашањето дали има и други живи светови. Во едно писмо изјавил дека ништо не се противи на постоењето на живи суштества на другите планети, но најверојатно тие се разликуваат од луѓето. Санта Деј Домини, баста! Санта Деј Домини. Баста! Вашето име? Галилео Галилеј. Јас, Карло Синцер, доктор по теологија и доктор по филозофија. Во најсветото име на Господа, нашиот Исус Христос и неговата мајка, секогаш Дева Марија, истапувам како
обвинител на Светата инквизиција против обвинетиот овде присутен Галилео Галилеј, обвинет за кривоверство, за застапување и верување во лажна наука, спротивна на светите и божествени книги. Но јас не сум го видел обвинението. Немате право да го видите. А каде е мојот бранител? Според правилата на судот на инквизицијата, нашиот пресветол папа Урбан VIII не дозволи бранител. Може ли да седнам? Според правилата на судот на инквизицијата, ценејки ги вашите години, не. Кој е овој човек? Односителот на тужбата против вас. И ќе одговарате само на моите прашања. Јас, кардинал Инкофер, од редот на Исусовците, прв ја поднесов тужбата против овде присутниот обвинет. Зошто, ваше блаженство? Аристотел прв тврдел, а големиот астроном од вториот век од нашава ера, Птоломеј, докажал во својата книга Алмагест дека Земјата е центар на Вселената, а сите планети се движат околу неа. Значи, Земјата и човекот се центар на светот. Да, да. Оваа филозофска и научна теза представува фундамент на Божјата мисла запишана во нашето свето писмо. И секоја мисла спротивна на неа е ерес. Ерес! Да! Но на божествениот Птоломејски геоцентричен систем некој Осанта Деи Домини, некој Коперник во 1543 година му ја спротиставил својата хипотеза наречена хелиоцентрична, и која што овде присутниот обвинет не само што ја прифати, туку се труди научно да ни ја докаже. Јас на теолозите на Светата инквизиција им ги предочив научните трудови на обвинетиот, од кои спорни беа неколку тврдења. Прво, дека Сонцето е центар на светот. Второ, дека Земјата не е центар на светот. Ве молам, повторете, ме запишав. Земјата не е центар на светот. Запиши. Земјата е центар на светот. Обвинетиот научно докажал дека Земјата не е неподвижна, туку дека се движи околу својата оска и околу Сонцето. О, Санта Деј Домини! Значи, обвинетиот науката ја спротивставил на Божјата мисла. Се врти околу Сонцето. Не се врти околу Сонцето.
сеньорот кардинал Белармин. Јас, Роберто, кардинал Белармино, уште пред 16 години морав, повторувам, морав да се видам со овде присутниот обвинет. Зошто сте морале, ваше блаженство? Јас лично морав да му ја пренесам желбата на нашиот пресветол господин Папа. Објавена во индексот на Светата Конгрегација, дека учењето што му се припишува на Коперник не смее ниту да се брани, ниту да се поддржува. Уште пред 16 години. Мислев дека гледавте звезди. О, моја Беатриче, и ти си една од моите звезди. Знам, но не е се во науката. Вам би треба утеха, господине Галилео. Беатриче моја, па и науката е утеха на животот. Да? О! Моето почитување, господине кардинале. Повелете. Поставувам дека ова е вашиот славен телескоп. Сакате ли да ги погледате сончевите дамки? Не? Штета. А јас однев си ги оштетив очиве. Погледате, седнете. Благодарам. Беатриче! Знаете ли, кој е мојот најголем порок? Вашиот хедонизам. А не, не. Мојот најголем порок е тоа што, она што го знам, сакам да им го кажам и на другите. Тоа може да ве одведе во несреќа. Се наоблачи. Се подготвува луња. Господине Галилеј,
Вие освен доброто јадење, виното и... Љубител сте и на вистината. Да. Тогаш зошто не оставите вистината сама да се пробие? Се уште не можам да сватам што сакате вие од мене. Но можам да ви кажам дека вистината се пробива толку, колку што и ќе направиме пат. Ние, луѓето. Повелете. Тогаш одговорете ми на едно прашање. Дали е вистина дека земјата е центарот на светот? За жал, не е. Не? Не како? И Аристотел и Птоломеј го пробиле патот на вистината дека земјата е центарот на светот, а вие сега велите дека тоа не е вистина. Јас не велам и не тврдам, јас докажав. Тврдите дека сте докажале? Па и Питагора уште во шестиот век пред нашата ера тврдел дека земјата е целесна. И Хераклит Понтијски. И дека земјата е центар на светот. Знаете ли вие дека уште пред раѓањето на Исус Христос и Аристарх тврдел дека земјата се врти околу сонцето? Сето тоа биле само филозофски расправи. Порано и црквата тврдела дека земјата е една огромна плочка која што стои на грбот на 4 слона. Денес пак тврди дека земјата е тркалеза. А тоа е голем напредок. Тоа што имате против Аристотел. Него го имат признаено целата античка наука и филозофијата и се разбира сите денешни возвишени црковни татковци. Кога би ги знаел моите испитувања, и Аристотел би бил уверен дека искуството е над секое човечко мудрување. Вистината е рожба на времето, а не на авторитетот. Тоа е ваше мислење. Не, ова беше мислење на Аристотел. Црковното учење е надвор од историјата, а основен став на црквата е дека таа е неподложна на искуството и практиката. Повелете. Штета. Кои се овие луѓе? Сведок и записничар. Што имате против Птоломеј? Кај Птоломеј се болестите, а кај Коперник лековите. Внимавајте, споменувате еретик. Но Коперник бил угледен свештеник и хуманист. Него лично го ценел папата Леон X, бил негов советник. Учествувал во паричната реформа за црквата. И ги направил календарските реформи кои важат се уште и денес. Меѓу нас речено, теоријата на Коперник е многу нејасна. Како може земјата да се заврти околу сонцето за една година или околу својата оска за 24 часа? Сите ние би добиле вртоглавица или би одлетале во Вселената. Вие лично, и во Пиза, и во Падова, пред илјадници ученици, го предававте Птоломејскиот систем. Тогаш не познавав никаков друг систем. Системот на Коперник го запознав скоро случајно. Моите испитувања сами од себе ми понудија докази дека Коперник е прав. Какви докази? Математички. Кога бројките се точни, тогаш знаете дека тајната на природата ја имате на дланка. Движењето на
Јупитеровите сателити, промените на Венера, сончевите дамки, приливот и одливот на морињата, сето то математички докажува дека Птоломеј грешел! Ако е така како што тврдите, тогаш Господ според вас не е на небото, а човекот не е центар на светот. Господине кардинале Белармино, Господ је во нас, а не на небото. Дали знаете како умре Джордано Бруно? На клада го изгоре инквизицијата. А зошто, господине Галилеј? Зошто го изгоревме, господине Галилеј? Затоа што тврдеше нешто слично како вас, господине Галилеј. А зошто денес јас сум токму кај вас, господине Галилеј? Морам да ви го соопштам индексот на Светата конгрегација. Науката што му се припишува на Коперник дека Земјата се движи околу Сонцето, а Сонцето стои во центарот на светот, спротивна е на светите книги и не смее да се брани и поддржува јавно, приватно, писмено или усмено. Воколку не се покорите на ова, Светата инквизиција ќе поведе постапка против вас. Остапка против... Против? Против мене, синко. Против мене. Дали господинов кардинал Белармино не е виновен за смртта на Джордано Бруно? Вие немате право да поставувате прашања. Благодарам, ваше блаженство. Джордано Бруно го осуди Божјата волја. Јас само извршив. Јас Сахарио, кардинал Пасквалиго од редот на Театонците, вторија поднесов тужбата против овде присутниот обвинет, кој и по предупредувањето изречено од господинот кардинал Белармино, воопшто не го измени своето уверување. Докази. Неговите книги. За приливот и одливот на морињата.
Расправи. И диалози за двата системи, на Птоломей и Коперник. Пресветлиов, за потребата на конгрегацијата, изврши стручна експертиза на овие книги. Го молам за заклучокот. Наведените книги се напишани во форма на диалог. Во форма на диалог. Во што обвинетиот е ненадминат мајстор? Ненадминат мајстор. Што утврдивте вие? Според обвинетиот, прво, сите испитувања што може да се вршат на земјата не создаваат заклучок дека таа земјата не се движи. Второ, испитувањата на небеските појави од страна на обвинетиот и даваат предимност на еретичката Коперникова теорија. И трето, испитувањата на приливот и одливот на морињата го осветлуваат фактот, според обвинетиот, дека земјата се движи. Разгледувајќи ги овие докази, конгрегацијата ги донесе следниве заклучоци. Обвинетиот Галилео Галилеј ширел ерес, тоест кривоверство. Обвинетиот Галилео Галилеј бил предупреден од страна на конгрегацијата за својата ерес. Обвинетиот Галилео Галилеј продолжил според своите убедувања, а спротивно на каноните на Светото Писмо и против најсветото име на Господа на Исуса Христа. Ваше блаженство, благодарам. Истражната постапка е завршена пред почетокот на овој колоквиум и за неа ќе говори комесарот на инквизицијата. Јас, Пиетро Макалано, комесар на Светата инквизиција, изјавувам. Истрагата против овде присутниот обвинет е 70 дена. Сето време бе во самица. Заради преслушување. Нека влезе во записникот. Тврдам дека имав право да применам и мачење. Но поради психичката состојба на обвинетиот и неговите години, му беше само покажено како функционираат нашите машини за мачење на живи екземплари. Јас до судов на инквизицијата патував цел месец. Надвор владе е чума. Одвај, гледам, ме најавнале 70 години, а вие ме држите во затвор како криминалец. Со денови не сум казнал ништо. Јас сакам да кажам како се постапуваше со мене на вистина. Веќе е кажано. Вам ќе ви суди иднината. Иднината е во Божји раце.
Što je pak svega ova? Mala pauza. A moja ta odbrana? Според законот на инквизицијата немате право на одбрана. Знаете ли вие, господине Галилео, дека 7 кардинали чекаат да го подпишат документот што ќе излезе од овој колоквиум? А дали и днината ќе ја цени нивната одговорност? И днината е во Божји раце. Се плашите од смртта? Не знам. Може би. Човечки е да се плашите. А и вашите години не ли дозволуваат да изигрувате изгорен херој? Господине Галилео, вие сте интелигентен човек, би рекол. Исклучително интелигентен. Овој процес е ваша грешка. И зар не ги знаевте правилата на инквизицијата? Обвинетиот нема право на бранител. И дека обвинението мора да го прифати без право на жалба. И не смеете јавно да говорите за процесот. Но јас сепак ви предлагам решение. Решение? Зар има решение? Да. Треба да подпишете. Јас, Галилео Галилеј, се откажувам од лажното учење дека Сонцето е центар на светот, а Земјата се движи околу себе и околу Сонцето. Во името на Бога, со своја рака го подпишувам овој документ во Рим, во манастирот Санта Марија Сопра Минерва на ден 22. јули, Анно Домини 1633. Господине Галилео, што ќе добиете со вашиот подпис? Вашиот живот? За жал, римјаните ќе бидат разочарани што на Кампо дел Фиоре нема да го гледаат како гори телото на Галилео Галилео. Вие, од името на црквата и од позиција на власт, не осудивте мене. Да, но јас сум со едната нога во гробот. А дали ја осудивте науката? Со звонење на камбаната на Свети Марко ќе означиме дека сте го подпишале откажувањето од вашата наука. Господине Галилео. А? Да? Зошто? Зошто подпишавте? Е пур симуове. Молам? Сепак се движи.